Добро вечер во уште едно издание на емисијата Триаголник. Овој пат со нас е господин Милорад Тренчевски, раководител на Центарот за вработување од Куманово. Ви благодарам што се одзвавте на нашата покана за учество во вечерашнава емисија. Добро вечер за гледачите на Катери телевизија. И господја Младена Јачимовска, вие сте советник за поддршка за услуги при вработување, односно стручно лице во Центарот за вработување. Јас сум работник, не советник, затоа што во нашите центри нема советници. Добро вечер на гледачите на Катери. Овде сме за да ги објасниме ефектите од намалувањето или зголемувањето на невработеноста. Еден интересен податок кој што го добив од вас е дека предходно постоеше намалување на невработеноста, но сега, односно од минатата година, имате зголемување на невработеноста во општина Куманово. На што се должи ова? Куманово е најголема локална самоуправа во нашата држава, а со тој бројот на невработените е исто така голем. Со денесување на законот во 2014 година да корисниците на социјална помош бидат активни баратели на пазарот на трудот, значи треба да се пријавуваат еднаш месечно, се зголеми бројката или се прелеа од пасивни баратели, поминува во активни баратели, имаме зголемување некаде околу 2400 лица. Тоа се значи корисници на социјална помош кои што согласно законските норми едноставно морале да припаднат кај вас и како такви да се водат како активни баратели на работа. И колка е вкупниот број на невработени отприлика, некоја бројка која што постојано се менува, да се разбира? Вкупниот број на невработени лица е некаде околу 21.000. Секогаш имаме зголемување и намалување на бројката, од кои 10.591 лице се активни баратели и 9.157 се пасивни баратели на пазарот на трудот. Што има разлика помеѓу активни и пасивни баратели на работа? Активните баратели се пријавуваат еднаш месечно и на нив им е преку потребно работно ангажирање. Тие со своја изјава се изјавиле дека сакаат работа и да учествуваат во мерките од оперативниот план на владата на Република Македонија. Значи, најголемиот дел од невработените лица кои се активни баратели имаат право на учество на активните мерки од оперативниот план на владата на Република Македонија. А пасивните баратели, тоа се едноставно каква категорија на граѓани? Доколку немаме кадар во кај активните баратели, тогаш пребаруваме во пасивните баратели на работа. Пасивните баратели се изјаснили дека всушност и не бараат работа, во моментот не се заинтересирани или заради нешто се спречени. За жал, нивната бројка се уште е голема. Ние сакаме сите да бидат активни баратели, независно што се невработени лица, затоа што ги имаме многу поголем избор на кадар. Со донесувањето на законот за пријавување на социјалците на еден месец, ние само ја зголемивме бројката на невработени лица со осмо одделение или без осмо одделение, односно без занимање. И тука ни се појавува како проблем, затоа што ние не можеме да ги понудиме на пазарот на трудот, бидејќи немаат соодветна квалификација и немаат соодветно занимање. Од овие пасивни баратели, која е најголема категорија? Дали станува збор тоа за граѓани кои што со процесот на транзиција изгубиле работа и по возрастни граѓани, да кажеме? Не, за жал во пасивните баратели повеќе е работоспособното население, затоа што тоа заминува во странство, во други држави, бара други алтернативни вработувања и затоа не сака да се пријавува на евиденцијата на активни баратели. Значи, станува збор за млада население, би можеле да... Работоспособно. Работоспособно население. Какви се ефектите од оперативниот план на владата за вработување? Станува збор за една мерка, еден поголем сет на мерки кои што се инкорпорирани во тој оперативен план и кои што се наменети за одредени категории. Тука се само вработување, кредити, грантови, вработување на жени, вработување на млади лица. Кои се нивните ефекти? Дали придонесоа за намалување на бројката на невработени, оно што е најлогично прашање? Придонесоа ли од 2006-2007 кога е донесено? Оперативниот план на владата на Република Македонија дава своја оправданост на пазарот на трудот. Оперативниот план на владата е составен од околу 27 мерки, кои се категоризирани во повеќе сегменти. Ќе почнам од најатрактивната мерка самовработување, каде што има, секоја година имаме
од 80 до 90 отварање на правни субјекти, доделување на грантови, неповратни средства во износ од 185.000 денари за одржлива бизнис идеја на пазарот на трудот. Тука ќе спомнам и дополнителните вработувања, финансиска поддршка на микро и мали предпријатија, обука со субвенционирано вработување, каде што во 2015 година имаме реализирани околу 35 вработување, кредитирање со повратни средства со 1% камата, негде околу 16 лица, преквалификација, 12 лица по соработка со високообразованата институција Јоро Колеч од Куманово, каде што се обучени 12 лица за сметководители. Ќе го спомнам тука и твининг проектот од Европската Унија, каде што имаме вработено 13 лица. Тоа е пилот проект што ќе биде содржан во оперативниот план во 2016 година. Практиканството. Имаме тука негде околу 145 лица ангажирани, што е на некој начин и рекорд во Република Македонија. Тоа е вработување на млади лица до 29 години, значи прво работно искуство, осет за работно време, осет за пауза. Значи први основен при вработување, прво работно место, кое што ете потоа ќе може да го впишат и како во своето CV кога бараат поинаква работа. Тука се многу сет на мерки од кога функционираат. Па, оперативните планови генерално вака како што ги имаме и во 2015 и што ќе биде во 2016 функционираат некаде од 2007 година. Оперативниот план е буквално една годишна програма за Агенцијата за вработување на Република Македонија и за центрите. А во него се содржани мерките, целите, задачите, чекорите кои треба да се изводат во оперативниот план и како и временската рамка за да се знае однапред кој проект во кој период ќе тече, така да на време може да бидат информирани и невработените и работодавачите. Се менува ли концептот на центрите за вработување? Порано беа насочени исклучиво кон, да кажеме, кон невработените, сега имате многу повеќе контакти или барем така навидом изгледа со фирмите, со компаниите. Агенцијата за вработување или поточно центарот за вработување Куманово има нов пристап на работа. Значи формирани се тимови од агенцијата кои одат директно кај работодавачите, ги презентираат мерките од оперативниот план и поволностите што ги нуди агенцијата за вработување. Значи со непосреден контакт и укажување на бенефитите што ги дава агенцијата за вработување. Така, дали... мора да се работи повеќе со работодавачите, бидејќи они вработуваат. Ние можеме само да направиме посредување, да ги поврзаме работодавачите со невработените лица, бидејќи ние како агенција немаме право на никого да му наредиме, вие работите. Морате да вработите некого. Промовирајќи ги нашите активни мерки, по-конкретно оваа година многу се работеше на проектот Македонија вработува, кој е многу актуелен помеѓу работодавачите. Меѓутоа, за жал, големите фирми не ни се јавуваат за него, бидејќи има соодветни услови кои треба да ги исполнат, повеќе средите и малите предпријатија. Исто така, работиме и на подготовка на анализа на пазар на трудот, тоа исто така со години веќе се работи, и на тој начин воспоставуваме една подобра комуникација со работодавачите, ги запознаваме со можностите кои можат да ги користат и тие се повеќе се присутни во нашите центри. Некои мерки се поатрактивни, други се помалку атрактивни. Кои се оние што, например, најмногу ги бараат невработените лица, а кои се оние кои што најмногу ги бараат фирмите? Постои сигурно некоја мерка која што дава резултати многу повеќе, да кажеме, само вработување се движи од 70-80 на годишно ниво. Кредитот со грант не е баш така атрактивен. Може да се забележи едно со години на назад. Една статистика покажува дека... Само вработување со грант е најактуелна мерка. Затоа што тоа се работи за неповратни средства
имаат одредни обврски, значи невработените, откако ќе регистрираат фирма, дека мора да ги држат 2 години. Меѓутоа, сепак тоа се опрема и репроматериали со кои тие започнуваат да работат. И ту, тој проект е повеќе насочен кон луѓето кои треба да го формализираат својот бизнис. Тоа се, ако не е сиви бизнеси, иако, кои што... Иако на светско ниво е докажано дека 5000 евра се доволни средства за да се започне еден мал бизнес, ние даваме по 3000 евра и тоа е солидна сума и тоа е навистина најактуелен. Така. А од мерките за кои што се нудат за самите компании, кои се... За работодавачите, тоа е Македонија вработува. Дефинитивно 2015 Македонија вработува. Ослободување од плаќање на придонеси во зависност од категорија на невработено лице. Нали станува збор за младо до 29, до 35, 35, 50, 58 и до 50. Постојат разлики во однос на ослободувањето на вработување од старосна граница на да, различно е ослободувањето, значи за младите до 29 години е обврска 1 година, да биде ослободен од плаќање на придонеси и работодавачот уште 1 година да го држи во работен однос најмалку. Потоа за младите до 35 се ослободени работодавачите 3 години да не плаќаат придонеси, со обврска уште 1 година да биде во работен однос. Од 35 до 55 години се ослободени, со уште 1 година да плаќаат придонеси. И како расна границата нагорена или се по место се повеќе и повеќе, значи, добиваат ослободување. Моментално каква е ситуацијата? Имаме ли доволен број на слободни места во Куманово? И кои се, да кажеме, оние кои што најмногу бараат работници? Во моментов во Куманово имаме некаде околу 55 активни области. Се бараат пекари, се бараат послужувачи во ресторан, се бараат возачи, се барат чевлари. Тоа е традиционално некој. Дека знаеме дека Куманово е чевларски град, секогаш недостасува работна стага во тој дел. Така, значи во секој случај постојат одредени побарувања кои што се традиционални на Кумановскиот пазар, тоа се чевларството, веројатно текстил нешто има. Па чевларството е во секој случај најприсутно, продавачите се исто така многу барано занимање. Келнерите, готвачите исто така се барани. Тука се наметнува прашањето дали со оглед на фактот дека има голем број на лица кои што се невработени, кои што барат исклучиво вработување по основ на нивното образование. Значи, дали постои шанса таквите лица да се убедат и колку е тешко да се работи за такви лица да се убедат да се преквалификуваат? Вака сега, со оглед дека бројките покажуваат дека имаме најголем процент на неквалификувана работна снага. Центарот за вработување... Не ги спомнавме бројките, например, колку од купно активни баратели се со високо образование, со средно, со процентуално. Сепак, нели, станува збор за одредена минлива и минлива категорија која што да, нели, вие работите со жива категорија, сепак некој најде вработување, некој се откаже. Вака сега, неквалификувани имаме 4480 лица. Полуквалификувани 286. Квалификувани 1582. Со средно образование 3326, од кои 40% се гимназиски матуранти. Значи без никакво стручно, без никакво стручно занимање. Со више имаме 133. Со високо 1130. 34 магистри и 1 доктор на науки. Луѓето, невработените лица прифаќаат преквалификација. Дали прифаќаат, да кажеме, веројатно, која категорија прифаќа, а која категорија помалку прифаќа? Прифаќаат работоспособните баратели на работа од 29 до кај 40 години. Значи, младите лица не се многу заинтересирани за преквалификацијата. Младите лица имаме во Центрот за вработување Куманово работен клуб кој обстојува. Ги повикуваме на мотивационни обуки. Представување кај работодавачот, пишување на мотивационно писмо. И сите елементи како да се снајде во барањето на работа.
Значи, чување на професионално CV, на мотивационно писмо, како да се представи во најдобро светло пред работодавачот. Така. А вие имате искуство со тоа, кој повеќе се... Па, генерално, земјано, луѓето зависат, значи, секој лично за себе. Не можеме да ги класифицираме дека едните сака да се преквалификуваат, едните не сакаат. Генерално, младите кои се со високо образование, не треба да бараме ни да има преквалификација. А, повеќе би се насочила на категоријата над 55 години, кај кој се уште владе некој друг систем на убедување, дека тие не можат ништо да сменат во нивниот живот, бидејќи веќе годините ги нагазиле, нели? Она баш нашки Кумановски. Меѓутоа, и тие луѓе може да се преквалификуваат. И тоа по мене е категоријата со која треба малку повеќе да се работи, бидејќи они останале од одредни фирми без работа, или биле подстечени или технолошки вишак, се наоѓаат кај нас на евиденцијата, активни баратели се, а не знаат всушност каква работа барат. Затоа што веќе она што го работеле не можат да го работат, нивните фирми не постојат. Значи, тука треба да ги насочиме повторно и обуките и доквалификациите. А младите луѓе кои се со високо образование или со средно образование, тие повеќе веќе знаат и што сакаат и што барат. Имаат многу повеќе информации кои ги добиваат преку интернет. На било кој начин ги повикуваме за да ги дообучиме. Кај нив не треба многу вложување. Тие се скоро вработливи, значи веднаш може да стапат на работа, а посебно со практиканството оваа година, бидејќи се стекнаа со многу различни вештини во почетокот на нивното работа. Рековте дека Куманово е рекордер по однос на број на практиканти во на ниво на Македонија, односно се ангажираат голем број на млади невработени. Какви се нивните искуства? Како, што ви раскажуваат кога веќе го завршуваат тој дел? И колку трае практиканството? Јас сум задоволен со мерката практиканство, затоа што се појави голем интерес кај младите лица, во едно се појави интерес кај работодавачите. Уште сум позадоволен затоа што некаде 15% ги вработиле работодавачите, практикантите, значи задоволни се од нивното ангажирање дова. Тоа ми дава за право за наредната година уште повеќе да работат нашите тимови со директна посета кај работодавачите и нудење на оваа мерка. И рековте дека тука е најатрактивен е токму со мерката самовработување, односно... Самовработување со грант. Значи, без со неповратни средства, да. Кои се категориите кои што најмногу се одлучуваат за ова? Рековте дека станува збор за еден вид официализирање на бизнисот, веќе ако има одредени вештини, ако има одредено... Веќе има започнато, значи, одредени бизнеси, тоа е сивата економија. А тоа се од сите, значи буквално категории има луѓе, од оние што се ЕКВ до оние што се со високо образование. Е сега има разлика во бизнисите, нели? Младите веќе отвараат и други типови на бизнеси, нови кои допрва доаѓаат од западните земји кај нас, нели? И техниката си го прави своето, интернетот исто така си го прави своето. Додека по-возрастните, они си одат со класичните занаети. Меѓутоа, за наредната година, еве имаме дополнување на оперативниот план во овој правец и стари занаети одредени ќе бидат прво обезбедена обука, па потоа ќе можат да започнат и со самовработување. Да, за кујунџиите, да, занаети во изумирање. И тоа ќе биде исто доста интересно, дали ќе можат и младите да се вклучат во изучување на тие занаети. Тоа ќе има некои повеќе поволности во однос на останатите мерки кои што ќе бидат понудени. Па, ќе им биде обезбедена бесплатна обука, што е исто така одлична мерка, а потоа ќе им биде даден грант од 185.000 денари. Со можност за дополнително вработување. Уште едно со 92.000 денари. Постојат ли одредени мерки за вработување кои што повлекуваат и други мерки за вработување, односно дали постои растење на бизнисите доколку е отворен, да кажеме, со грант за самовработување, а потоа истото лице се развива, го шири својот бизнис, па користи мерка која што е поинаква од таа што претходно стартувала, односно вработува друго лице, и други мерки кои ги нудите и поволности. Вака сега проектот самовработување
дотолку е поатрактивен со тоа што се надовржува на проектот Македонија во работа. Каде, зависно од категоријата, може да биде ослободен до 3 години од доприноси. Бенефитот е и тука некаде околу 3000 евра за трогодишното ослободување. На тоа, ако бизнисот е одржлив, успешен, се надовржува и мерката дополнително вработување на неповратни средства од 92.000 денари. Значи, тука бенефитот ќе отиде некаде околу 7.200 евра, 7.500 евра. Што не е лоша сума, мора да се признае дека... Да, и оваа година имаше и можност за иновативни бизнеси, се даваа дополнителни средства, 257.000 денари, со можност за уште 92.000 за дополнително вработување. Има такви во Куманово иновативен бизнес? Ние во Куманово имавме 5 иновативни бизнеси оваа година. Апсолутно сме задоволни со во овој план. Значи имаме за една е ПЗУ, приватна здравствена ординација. Тоа е, јас не можам да ви го објаснам иновативниот дел, затоа што се работи за крв, за крвна плазма и навистина не може. Тоа е многу стручно, али во секој случај. Потоа имаме два бизнеса за велосипедизам, производство на велосипеди и делови на велосипеди. Имаме бизнес кој е прогласен за иновативен, се работи за центар за ран детски развој, значи за исправно седење, обликување на тело. И тука нека се иновативните бизнеси и за правење на свеќи, меѓутоа не за црковни свеќи, туку за украсни и парфемирани. Тука мора малку кратка пауза да направиме, бидејќи сакавме преку проектот Македонија вработува како втор дел од емисијата да го најавиме со саемот кој што неодамна се одржа. Односно во Куманово се одржа за година дена два саеми за вработување. Последниот беше неодамна. Го проследивме за информативна и предлагам да го проследиме тој прилог за да видиме што се понудија компаниите од градот. Се презентира некаде околу 40-тина, на првиот беа нешто малку повеќе таа бројка. Меѓутоа, контактите веројатно веќе се остварени и се чека на официализирање, односно самите невработени и работодавачите да си се договорат понатаму како ќе следи нивниот процес. Предлагам да го проследиме тој прилог. Во организација на Агенцијата за вработување на Македонија, во Центарот за култура Трајко Прокопиев се одржа седмиот саем за вработување, втор кој се организира во Куманово. На саемот 40-тина компанија од Куманово и регионот ги презентираа можностите за вработување на активните баратели на работа, а со тоа и за отворање нови работни места и намалување на невработеноста во регионот. Саемот го отвори директорот на Агенцијата за вработување на Република Македонија Владко Поповски, кој истакна дека од претходните 6 саеми е воочено дека на пазарот на трудот најмногу се бараат профили на работници од техничките струки, пред се за најчи. Денеска сме во Куманово на седмата манифестација сајми за вработување за 2015 година, на кој што присуствува 40 компании од регионот околу Куманово и од Скопје, кои што ги отворија своите работни места, да ги понудат на невработените, сите они што бараат работа, воедно и да им представат на младите што е она што се бара, да го поседуваат во иднина, за да можат да бидат вработени во некои од овие компании. Но од она што го согледавме досега, значи низ предходните 6 сајамски манифестации, видовме дека секоја се бараат техничките науки, се бараат луѓе кои што се од занетската сфера и луѓе кои што се добро обучени да работат со машини и постројки. Поповски изрази надеж дека напорите на владата на Република Македонија, Агенцијата за вработување и Министерството за труд и социјална политика ќе придонесат што поголем број млади лица да се одлучат за образование кое во иднина ќе им донесе вработување. Јас се надевам дека овие наши придонеси како Агенција за вработување и влада на Република Македонија и Министерството за труд и социјална политика ќе придонесат да што е можно повеќе млади се одлучат за квалитетно образование во кое што нема бидат невработени, туку ќе бидат вработени во иднина. Тој најави дека и во иднина ќе продолжат со сеемските манифестации. Следниот саем за вработување ќе се одржи во Скопје на 2 декември годинава. На истиот ќе учествуваат над 90 компании кои ќе понудат работни места, а ќе присуствуваат и технички училишта и факултети кои ќе ги понудат своите студиски програми.
Поповски изрази надеж дека и на денешниот сајм, како на минатогодишниот, кога директно биле вработени 135 лица, ќе бидат создадени, како што нагласи, многу успешни приказни. Јас се надевам дека и денешниот ден, како ланскиот ден, во кој што вработиме 135 лица, директно од сајмот, и овој ден во Куманово ќе биде успешен, бидејќи од она што го гледаме до сега, од почетокот на сајмите во септември, значи крајот на септември, почетокот на октомври, до сега се вработени 205 лица од 6 сајмски манифестации, убавени се некаде околу 500 интервјуа, селектирани 1000 квалитетни CV-а, со тоа што 205 до сега има склучен договор за вработување, околу 250 чекаат у наредниот период, месец до месец и половина, согласно изјавите на работодавачите, со тоа што бројката ќе помине на 400 до крајот на година. Да се надевам дека и оваа сајмска манифестација и Скопската ќе го даде својот бенефит не само со директно вработување, туку со пренос на што е она што е потребно да младите го поседуваат и бидат видни на вработени, а не да бидат невработени. Според Поповски, ваквите сајми пред се им се наменети на младите, да увидат кои образовни профили нудат просперитет и економска независност. Тој изрази надеж дека во наредниот период голем број компании ќе се приклучат кон мерките кои ги нуди Агенцијата за вработување за помош на стопанството, дополнителни вработување со грант за ново вработени лица, кредити за самовработување, обука кај познат работодавач, практиканство и други. А тука се рече и мерките кои се нудат за невработените, професионална ориентација, тестирање за избор на образование за поголем успех при вработување и слично. Раководителот на Центарот за вработување од Куманово, Милорад Тренчевски, изјави дека очекува успешен сајм и наведе дека на манифестацијата учествуваат компании од различни дејности кои нудат различни профили за вработување. 130 вработувања од годишниот сајм дава оптимизам дека и овој сајм ќе биде успешен. На сајмот се застапени компании од повеќе дејности, од дрвната индустрија, прехранбената, трговијата, металопреработувачката индустрија. Има ми извонредна можност да направиме директен контакт меѓу работодавачите и барателите на работа. Работодавачите ќе ги собираат CV-ата на кандидатите за вработување, од која категорија најдобро им одговараат. Мислам дека имаме успешен сајм денеска во Куманово. Дел од компаниите кои нудат работни места изјавија дека на пазарот на трудот недостигаат квалификувани работници од пекарската, машинската, текстилната струка. Поголем дел од компаниите бараат работници и без работно искуство, а и самите инвестираат во квалификување и обука на истите. Од Вејбо Груп потенцира дека во моментов бараат работници во производството, а најавија нови вработувања и достигнување бројка до 1000 вработени во погонот во Крива Паланка. Во моментов највеќе имаме потреба од работници во производство, во текстилната индустрија. И без искуство ги обучуваме. Во моментот во фабриката во Крива Паланка има околу 600 вработени, сакаме до крајот на годината да достигнеме бројка од 1000. Од Ванхол изјавија дека оваа компанија постојано има потреба од нови вработувања, претежно од техничката струка. Инаку ја поздравувам оваа иницијатива на Агенцијата за вработување на Република Македонија во насока на одржување на локални, односно регионални сајми за вработување, каде што оние кои што активно бараат работа и компаниите кои што бараат вработени можат блиску да се среднат, да поразговараат за сегашните, односно идните потреби. И останатите присутни работодавачи истакнаа дека дефицитарни се за наедските струки, за кои реално најмногу имаат потреба. Та ни треба претежно млинарско-пекарска индустрија сме, така да ни треба млинари, пекари, бурекджи, кифлари, во таа гранка ни треба. Предефицитарен е, многу дефицитарен, што на никого не го влече тоа, едноставно не го влече тоа, така да сите сакаме да јадеме, а да не го работиме ова. Така да доста дефицитарен кадар е и бараме, нон-стоп бараме луѓе за работа. Невработените лица од Куманово и регионот сметаат дека ваквите сајми се одлична можност за директен контакт со работодавачите и информирање за типот на слободни работни позиции. Дел од нив, млади, но и повозрасни, бараат и каква било работа, за да може да го решат екзистенцијалното прашање, некои дури и по 20 годишен период на невработеност. Двојца не работи, било што работа. Од чистачка до радник се. Сум работела во Дим Черебица, кога се затвори, јас не работам и немам доволно стаж сега ни за пензија, тој уште 2 години за пензија, не види сега со очите. И што да правиме, двајца без работа седиме дома. Па дрвна индустрија сум работела, али може и у пекара и секаде. Потом
скопска фирма не отпушти, сега сум без работа. Како работник имам градевина работено, искуство со градевина. И тоа сега како било струка нека е, само да има нешто се работи. Во рамки на сајмот се одржа и бизнес форум за работодавачи на кој беше презентиран оперативниот план на владата на Република Македонија за 2016 година, а беше организирана и инфосредба со младите невработени лица од Куманово. Следивме, значи, од првиот сајм имаше некаде околу 135 вработувања, барем така беше изјавено. Какви се ефектите кои што сега ги очекувате, дали се остварија контакти работодавачите и невработените лица? Вака, сајмите за вработување дават нешто ново во проблемот со невработеността. Тука имаме директен контакт меѓу барателите на работа и работодавачите, каде што барателите на работа може да поразговарат со работодавачот, може да остават CV, да ги кажат своите квалификации и евентуално да се договорат за работно ангажирање. Тогодишниот сајм ми дава за право да бидам оптимист и ова година, затоа што имаме околу 135 вработувања само од учесниците на сајмот. Значи, минатата година имавме околу 52 фирми кои учествуваат на сајмот. Само од тие фирми имаме 135 вработувања. Се надевам дека ова година бројката ќе биде поголема. Веќе имаме распишани огласи за вработување од фирмите учесници на сајмот. Тоа е сега што се одржа. Така, така. Значи, какви се ефектите од Македонија вработува? Ги користат ли самите компании? Кои што веќе ете? Рековте на почетокот дека многу добар одзив имате кај малите и средните предпријатија по овој основ. Значи, Македонија вработува проектот, е дефинитивно кој дава најголеми можности за вработување. Меѓутоа, во моментот дава ефекти и ние веќе имаме преку 800 вработувања за само една година по основ на Македонија вработува, што е најголема бројка во однос на другите проекти, секако. 800 вработувања на ниво на Куманово збориме? Да, зборуваме за Центарот за вработување Куманово, затоа што ние бројките од Македонија не се интересни за оваа средина и ги кажуваме исклучиво нашите бројки. И најголем дел има вработување на младите до 35 години, затоа што тоа е категорија која е најработоспособна, а и најквалификувана. И во секој случај, кои компании тука, од кои профили најмногу ви побарува? Од сите профили, значи не станува отбор за подолба по профили, повеќе е подолба на фирмите, нели, малите и средните предпријатија. Значи повеќе по обем на работа. Според бројот на вработени. Да, мислам дека сме следеле неколку такви успешни приказни. Сега не можеме толку многу да именуваме, бидејќи се смета повеќе за маркетинг. Да не биде реклама. Да не биде реклама, меѓутоа сме следеле такви успешни примери, односно и вие сте присуствувале на тоа и ние како информативни. Има компанија која што се занимава со ХТЗ опрема, само така ке наведеме, со производство на текстил, значи таму веќе се користат, доста успешно се користат овие мерки. Иако станува збор, мора да се потенцира дека компанија која што е подолго време присутна на пазар, подолго време обстојува како таква. Постојат ли други такви успешни приказни во Куманово? Така. Преку проектот самовработување имаме неколку фирми кои почнале со едно вработување, сега имаат 20 и повеќе вработување. Ќе споменам само, не само за изработка на ХТЗ опрема, тука се и чевларите, тука се и ординациите, забните ординации, кои покрај само вработувањето мора да вработи и сестра. Тука се и од металната индустрија, каде што имаме фирма од самовработување, сега има 10-15 вработени луѓе. Воедно лицето искористило и други од мерките што се од оперативниот план на владата на Република Македонија. Тоа и мислам дека има ефект од
Се подготвуваат ли нашите невработени од Куманово да учествуваат на сегашниот сајм кој што се најавува за втори? Во Скопје. Таму веројатно ќе има над 100 компании, предпоставуваме, тоа се и по-крупни компании, по-големи. Па генерално ние како центар да ги организираме, мислам дека не е, меѓутоа имаат информација дека сајмот се одржува. Нашите се многу присутни во Скопје, како и од Скопје во Куманово. Близината на двата града си го прави своето и најверојатно дека ќе има наши невработени, бидејќи голема е бројката на наши луѓе кои веќе работат во Скопје. Да, тоа ми беше едно прашање, дали например се нафаќаа да кажеме нашите невработени лица да патуваат некаде малку подалеку од Скопје, бидејќи Скопје навистина е 30 км, не е некоја Скопје, дестинација која што... Мислам дека никогаш не е проблем за патување, да. Доколку платата е соодветна, затоа што па парите да не можат за... За трошкови, да. Трошкови, да. Атрактивноста ја дава индустријската зона Бунарджик, која е во непосредна близина на нашиот град и каде имаме таму вработување, имаме работно ангажирање. Тие ќе бидат присутни на сајмот во Скопје и ги покануваме на вработените лица да земат учество, да остават CV. Само ќе спомнам фабриката за автобуси Ванхол, Джонсон Контрол, која се уште работува. Значи и мора да си имаат CV кое што ќе го достават на ова. Тоа е една, да кажеме, ваша препорака која што... Која што ја давате. Постојат неколку категории, значи рековме, ги спомнавте категориите, постојат ли категории кои што помалку се ангажираат во однос на вработувањето? Веројатно постои таква една темна страна од вашата работа, оние кои што се помалку флексибилни. Не барат вработување. Не барат вработување, а се водат како активни баратели на работа. Па, тоа за жал се... Малку поголема бројка, јас би кажала, затоа што оние сите што ги спомнавме дека како приматели на социјална парична помош мораа да се јават кај нас како активни баратели, тоа се прво категорија на луѓе кои се малку повозрастни, категорија на луѓе кои немаат занимање, немаат професија, кои не се заинтересирани за преквалификација, доквалификација или некаква си соодветна обука и, за жал, најголемиот дел од нив всушност и не бара работа. Така, значи потено едноставно... Они се со години навикнати дека примаат социјална парична помош, работат по нешто на црно, тоа сите го знаеме, односно сивата економија, и сега се ставени во ситуација дека веќе мора да бидат во категорија на активни баратели на работа. Од минатата година воведен и проектот нели за вработување на приматели на социјална парична помош и на лица со ризик. Тоа се тие социјални меѓутоа, ранјиви категории. Да. Меѓутоа, се уште проектот не заживеа добро, ниту кај работодавачите нешто беше прифатен, ниту па кај невработените лица и се уште се многу мали ефектите. Меѓутоа, супорна работа ќе мора да се дојде до тоа да и тој проект заживе и да дава солидна бројка. Бидејќи за нас едно вработување е намалување на невработеноста. Така. Меѓутоа, не можела се сложим со тоа да кажеме лицата со пречки во развојот одредени, пак тоа е веќе има друга некоја категорија. Поинаква категорија која, да, што е прифатлива и од тоа самите е веќе друга категорија. Работодавачи и од самите... Се работи за лица со намалена работна способност, кои се многу барен. И се барани на трудот и го решаваат, да кажеме, веројатно се вработуваат на крај. Тие се вработуваат, работодавачите се многу заинтересирани за нив, бидејќи добиваат и големи бенефити. Меѓутоа, во исто време има взаимна корист. Затоа што па луѓето со намалена работна способност тешко може да дојдат до работа и со тоа што работодавачите добиваат одредени средства, тие се вработуваат, имаат можност за социјализација, имаат можност за дружење, имаат можност за социјално живење едноставно. Инаку се затворени во домашните обкружување. Да се надовржам на колешката, во тековната 2015 година се распиша оглас за самовработување на лица со намалена работна способност. Грантот е во износ од 5000 евра за одржлив бизнес. Огласот продолжува и наредната 2016 година, значи се до исполнување на квотата. Значи, и валидизираните лица
може да бидат носители на бизнес. Така, така. И на, не само на идејата, туку да бидат и едноставно сами се вработуваат или мора да имаат некој кој што ќе стои позади некој член од семејството. Зависи од инвалидитетот тука дома. Сакам да кажам дека инвалидизираните лица се добри трудбеници, добри работници. Ќе споменам само во една компанија која ги изгрижува тие лица, е повеќе задоволно од инвалидизирани лица, те лица отколку работоспособните. Работоспособните. Наравно, тие се наградени со поголем личен доход. Значи, си има свој ефект и се дава ова вработување. Рековте, една програма која што е твининг програма, која што допрва ќе биде... А зашто е одберано Кумановото како такво? Вака сега, Куманово е одберено затоа што има најголем број на невработени. Неслучајно е. Ова застапено уште во 4 града во Република Македонија. Тука се ангажирани околу 13 лица. Имаме во чевларската индустрија 3 лица, во металската индустрија имаме 4 лица, имаме во Община Старо Нагорично реставратор ангажирано. Сите лица ќе се стекнат со сертификат за завршена обука и работодавачот е должен да ги задржи уште 6 месеци на работа. Значи, проектот е на Европска унија. На Европска унија. Значи, тука се користат. Какви се искуствата? Соработувате, веројатно, со центри за вработување, да кажеме, со свои колеги од Балканот? Какви се тамошните искуства? Која, веројатно, имате некои информации на тоа поле? Секоја земја е приказна за себе, меѓутоа невработеността е таа на секаде присутна. Да, така да невработеността не... е проблем, значи не само на, во Македонија, и на балканските земји, на сите ју простори. Поранешни, да. Поранешни. Соработка со другите центри, за жал, ние како центар немаме. Агенцијата си остварува соработка и со сите европски земји, има подпишани меморандуми за соработка. Ние како центри сме задолжени само да ги проведуваме активните мерки. Така, а постојат ли наши, да кажеме, дали постојат агенција за вработување од друга држава која што бара наши работници, како што е тоа случај со сезонски работници, градежни работници во Црна Гора, во со одредени работни ангажирања? Дали одредени работи одат преку нашата агенција за вработување, односно центрите? Таква соработка има на ниво на АВРМ, на Централната служба. Значи, Центарот за вработување Кумано не може да остави директен контакт со агенција од страна држава. Да. Тоа го прави Републичкиот центар за вработување. А меѓутоа има на наши вработени кои што не вработени од Куманово кои што користат таков мерка. Па како што имаме закон за вработување на странски лица во Македонија, веројатно и во другите земји си имаат свои закони и наши луѓе заминуваат таму и се вработуваат. Со Црна Гора конкретно не имаме подпишано, значи, меморандум за соработка и веќе и оние кои се вработени во Црна Гора, таму се пријавени во редовен работен однос. Значи им тече стажот и бенефициите се добиваат согласно. Оваа мерка, мислам дека не споменавме уште неколку мерки, веројатно оној го испуштаме она со грант, она која што веќе официализирање на тој бизнес. Сив бизнес, мора да се изкаже. Имаме ние многу мерки, не треба толку само на самовработувањето, да кажеме субвенционирато вработување, односно обука по пат на субвенционирано вработување, многу интересна мерка за работодавачите, каде што ние 3 месеци им овозможуваме на невработените лица да бидат присутни во фирмата и да се обучуваат за работното место на кое што треба да работат, а подоцна се вработуваат во фирмата и им доделуваме одредени средства на фирмите. Значи, тоа е исто многу актуелна и мислам дека 2015 година имавме некаде околу 35-36 вработувања со оваа мерка. Тоа добива само работодавачот или невработеното лице, што дефинитивно мора да биде вработено откако ќе ние работодавачот го обврзуваме, бидејќи со него се подпишува договор, исто невработеното лице, меѓутоа директно ние одговорен работодавачот, бидејќи тој вработува. Така, значи со него... А невработеното лице се стегнува со можност да биде обучено за одредно работно место и да биде вработено, тоа му и крајната цел. Тука имавте неколку години наназад и добра, да кажеме, интересни проекти, односно преквалификација на самите невработени. Ве имаме следено, значи, преквалификација за чевлари, за одметална индустрија, нешто многу
тука барани се, мислам дека секогаш се барани на пазарот за заварувач, бравар. Мислам дека таквите занаети никогаш никогаш доволно од нив колку и да се продуцираат како кадри. Така, во изминатата 2014 година имавме изводена соработка со средните училишта. Така да во средното училиште Наце Будјони имаме преквалификација на кадри, аргон заварувачи, бравари, изработувачи на сончеви панели. Во средното економско училиште имаме обучено околу 20 составувачи на горен дел на обувки. Имавте и во училиштето Киро Бурна среден период козметичарки, кога беа мощне барани на пазарот на трудот фризерки. Така, во Киро Бурна си имавме ангажирано лица за преквалификација од занаетите фризери, козметичари, педикири, маникири. Во 2015 година проектот оди преку ИПА. Распишени се огласите за провайдерите, значи самите училишта аплицираат на огласите. Имаме веќе 270 апликации, од кои најголем број се за сметководители, имаме за чување на стари лица во домашни услови, што треба да го организира Наце Будјони, затоа што има здравствена струка. Здравствена струка. Имаме за изработувачи на сончеви панели, исто така. Тоа е новина. Аргон заварувачи, пак се повторува. Така да до крајот на годината очекуваме уште поголема реализација на оперативниот план на владата. Ќе споменам дека е донесен оперативниот план за 2016 година, каде што имаме нови мерки. Ќе споменам само финансиска поддршка за отварање на детски градинки. Потоа финансиска помош за отворење на домови на стари лица. Едукација за користење на онлайн услугите на агенцијата. Значи, агенцијата на својата интернет страница ги презентира сите огласи, сите мерки што произлегуваат ова avarama.gov.mk. Потоа обук за вештини на стари занаети, што се за на изумирање. Нова мерка и практиканство 2. Ангажирање на лица кои сега работодавачот ќе ги платиа на период од 3 до 6 месеци. Значи ќе доби само работодавачот ќе го финансира практицирањето на невработените? Така, додека практиканство 1 останува, значи тоа агенцијата дава по 6200 на практикантот. На практиканство 2 самиот работодавач ги исплатува и треба да вработи 50% од ангажираните практиканти. И работно оспособување на средношколци и студенти. Значи, тоа се новите мерки од оперативниот план на владата на Република Македонија. Кога ќе почнат тие да се применуваат? Од 2016-та, согласно календарот што го имате, веројатно? Вака, сите мерки се календарски поставени. Значи, првата мерка е само вработување, започнува огласот негде 15 јануар. И текон на целата година, огласите обично траат 10 на евентуално 15 ден. Помагате ли на невработените, не и на самите да кога ќе смислуваат бизнес план? Или баш тоа е нивната шанса, не, значи, да тие мора самите да се изборат? Тие мора да знаат што сакаат да работат, бидејќи ние не нудиме готови решенија, ние нудиме можни предлози. А невработените треба да си кажат што можат, што сакаат, што знаат, што умеат. Не постои некоја, да кажеме, насочување од ваша страна во смисла да... Тоа се работи во делот за професионална ориентација, меѓутоа тоа се работи со луѓе со средношколците или со осмоделенците. Ние го работиме и тој дел, меѓутоа не заради вработување, туку заради определување на одредена личност,
каде најмногу може да даде резултати, во кое занимање и во која професија. Како во западните држави кога да. Се бира средно училиште? И, тоа е делот од професионална ориентација, исто така се работи и на кариерно советување, се работи на мотивационните обуки, значи имаме и обуки за невработени лица, за, јас би кажала, обшти знаења, странски јазици, компјутери, имаме и напредно за напредни познавања на компјутери. Ова се уште година, траат обука. Да, се уште траат. Ова година беше за Јава, програмата Јава. И мислам дека се уште можам да аплицираат невработените лица. И остануваат бидејќи сите огласи ова година траат цела година. И за познавање на странски јазици, значи први или втор степен. Имате тоа. Напредно имате или основно, имате зависи. Имате заинтересираност од невработените да доаѓаат? Апсолутно, има многу заинтересирани и тоа од различни категории. Значи, тука мора да се пофалат одредени дека ги следат оние трендови кои што се барани. Кои се вашите последни пораки кои што ги упатувате до невработените и до работодавачите, бидејќи мисијата тука некаде мора да ја привршиме? Она што следи е тој саем. И како да се информираат, дали треба постојано да се доаѓаат кај вас, да се информираат, тука и сајтот кој што нели, е достапен постојано. И дали имате одредени разговори, ќе ја прашаме вашата колешка понатака, со одредено невработено лице, кое што навистина покажува интерес за вработување. Така, сега јас прво би почнал од работодавачите, бидејќи работодавачите не се проблем. Ние имаме две поголеми компании во Кумано, другите се мали и средни предпријатија. Ги охрабрувам работодавачите да дојдат во агенцијата или да не повикат, ние ќе ги посетиме, да земат учество во мерките од оперативниот план на владата на Република Македонија, да ги видат бенефитите. Затоа што ангажирање на добар работник е голема работа. Плюс некој ако ти даде некој бенефит за тоа, уште поголема се прави двоен ефект тоа. Добарателите на работа, поголемо учество во активните мерки. Во насока на пребарување, во насока на, заинтересираност. Така, така. Така, значи, не само да дојде да се пријави и она на картончето да му... Да му се пише датумот да за наредно пријавување. Него да дојде да се заинтересира за работа, да оствари контакт со, работниците во агенцијата. Да видиме на кој дел да му бараме работата. Да видиме зашто е стручно лицето тоа. Затоа што ние ја имаме она основната диплома на, лицето. Не ги знаеме другите доквалификации. Не ги достави може, сертификат, може би завршил англиски јазик, може би се доусовршил во образованието. Така да, вие имате само формално информација. Образование, кое така. Што е. Разговарате ли со невработените и постојат ли такви упорни невработени кои што по секоја цена? Па упорните најчесто и наоѓаат работа. Така да они сами се снаоѓаат, секако дека разговараме со невработените лица, на нас приоритет и целни се фирмите, како можни вработувачи и невработените лица. Со невработените сега и малку и по-конкретно ќе почнеме да работиме, баш буквално, значи секое лице да можеме да направиме првично една слика, една добра база на податоци, за да можеме да знаеме после што нудиме всушност на фирмите. И тоа ќе ни биде обврска на секој од вработените во центрите, да со секое лице направиме посебно интервју, да видиме дали знае, дали не знае, што знае, што може, за да можеме и понатаму да го упатиме каде и како да го дооформи своето образование, своите знаења, своите вештини и тоа. Јас се благодарам и се надевам дека ќе бидат успешни, ќе роди со плотоне сајам за вработување и дека ќе се намали бројката на невработените во Куманово во интерес на сите нас, особено на градот, да имаме што е можно помалку вработени и се надевам дека ќе одговорат позитивно и компаниите. Се разбира невработените тука и нема некоја недоумица. Ви благодарам за вниманието, имајте пријатна вечер. Ви благодарам и ни. Благодарам вас.